Почитувани граѓани, драги пензионери, дозволете во името на Форумот на пензионери на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Битола, ви ја честитам новата 2021 година со желби за здравје, среќа и семејни радости. Истовремено, ја користам приликата на православните верници им го честитам големиот христијански празник, Христовото раѓање Божиќ. Периодот кој е пред нас е исполнет со голем број на празници, но годинава истите да ги одбележиме почитувајќи ги препораките на здравствените власти во кругот на семејството, со што ќе придонесеме кон намалување на заболените од ковид-19, намалување на смртните случаи, а во периодот кој доаѓа после совладувањето на пандемијата, ќе имаме безброј поводи за славје, радости и дружби. На крајот, уште еднаш, дозволете ми во име на Форумот на пензионери на СДСМ Битола, на сите пензионери им посакаме здравје, а после сѐ друго во новата година.